Со дуелот меѓу екипите Ванком Бориево и Дарко Тете Робово почна ноќниот турнир во мал фудбал Илинен 2013 на Новосело. Вкупно 35 екипи од земјава и странство поделени во 7 групи во сениорска конкуренција, секоја вечер ќе се надпреваруваат на теренот на училиштето Мануш Турновски, атакувајќи на главната награда од речиси 2000 евра од наградниот фонд тежок 8000 евра. Живко Георгиевски, како член на организационниот одбор, тврди дека според составите на екипите, овој турнир ќе биде доста интересен и неизвесен. Според екипите што имаат пријавено од за оваа година, се очекуваат интересни превари. Има екипи од 7 екипи има од соседна Бугарија, има екипи од цела Македонија. Се очекува фудбал репрезентацијата да биде во комплетен состав. Мислам дека за публиката ќе има одличен превар. Екипата на Дарко Тете беше поразена дури во пенали од ланскиот шампион Ванком. И двата тима прикажа борбеност на теренот, атрактивни акции и голови. Овој турнир ние прв пат учествуваме со таа екипа. Сумо играм во повеќе екипи, но со таа екипа прв пат. И ги покажам струмечени да дојдат на тај турнир, да видат какво е чувството, бидејќи имам многу народ. Овој турнир е доста квалитетен, вака коментираат гостите од Бугарија кои по 15-ти пат учествуваат на турнирот Илинден. Дури 8 екипи од соседна Бугарија учествуваат годинава, зашто на нивните надпревари доаѓаат и по 100 посетители од Петрич и Благоевград. Ами, самија факт че игра веќе 15 години на тој турнир. Со оглед дека веќе 15 години учествуваме на овој турнир во Новосело, доволно говори колку овој турнир е квалитетен. А дали е интересен? Самиот факт дека на нашите надпревари доаѓаат и по 100 посетители од Бугарија говори дека истиот турнир е доволно интересен. Очекувам висок пласман годинава, дружење со македонските репрезентативци во мал фудбал. Впрочем, ова е спорт. Освен во сениорска конкуренција на турнирот учествуваат екипи и во младински категории. Со исклучок на сабота, во сите други денови до 10 август во Новосело, надпревари во мал фудбал, додека за посетителите, организаторите предвидија вредни награди.